Во текот на изминатата недела пред студентите и академскиот кадар ја објавивме долго очекуваната одлука за акредитација на Факултетот за медицински науки, која е една од најважните законски решенија за непречено функционирање на овој факултет. Еден важен настан во последната недела во текот на месецот септември за нашиот универзитет беше и промоцијата на изданијата на Институтот за историја при Центарот за албанолошки студии во Тирана, објавени во текот на 2012-2013 година, а исто така со овој значаен институт потпишавме и договор за соработка, кој овозможува во иднина да организираме заедничка активност од областта на историјата, културата, како што се семинари, конференции, работилници и други форми на соработка од заеднички интерес за нашите институции. Нашиот универзитет високо ја цени улогата исклучителниот придонес на Институтот за историја во Тирана во проучувањето на историјата на нашата нација во рамките на земјата и надвор. Во рамките на активности за интернационализацијата на универзитетот, ние како раководство на универзитетот прек неколку дена учествувавме на 25-та конференција на обсерваторијата на Магна Карта, која се одржава најстариот универзитетски град во Европа и во светот во Болонја на Република Италија. На ова конференција присуствува над 100 ректори, проректори, професори, образовни експерти од Европа, Соединените Американски држави, Азија и Африка, во кои се дискутираше за проблемите и предизвиците, за предностите и слабостите со кои се соочува денес високо образованието во светот. Со нашето учество на годишнината на конференцијата за обсерваторија на Магна Карта, реализирам една серија на продуктивни средби и успеавме да ја придобиеме поддршката на новиот председател на Советот на обсерваторијата на Магна Карта за успешно спроведување на болонските реформи кои представуваат гаранција за квалитетно образование.